Почитувани, ова емисија е информативно, да ви кажеме дека во Кочани е отворена школа за гитара, Sound Center. Своја раководи, би рекла професор, бидејќи е абсолвент на музичката академија во Пловдив, Република Бугарија, Војслав Петров. Разговараме токму со професорот кој ќе работи со децата во оваа школа за гитара во Кочани. Добро ни дојде во емисијата. Добро ве нашол. Кажи ми, Војслав, еве во Кочани, не би рекла за прв пат, но имаме една нова школа за гитара, Sound Center. Еве, може ли накратко откаде името Sound Center? Името откаде? Значи, целта на оваа школа не е само да остане на школа за гитара, не е целта само да остане школа за ударни инструменти, туку да се прошири во студио, во продавница за музички инструменти и да стане поголем бизнис. Затоа сам центар, за да не биде ограничена школата како само музичко училиште, туку да има опции за растење. Да, се вели школа за гитара, меѓутоа нема да се изучува само гитарата. Што сеќе можат децата, па и возрастните, да изучуваат и за кого е наменета? Значи, школата е наменета за сите. Од 6 до 66, па ако можеш и по-стари, не е проблем. Ке се изучува електрична гитара, акустична гитара, ке се изучува бас гитара, ударни инструменти и во истото време за сите заинтересирани деца и возрастни, ке се изучува музичка теорија и солфеж, доколку има заинтересирани, доколку сакаат да напредуваат во музиката, ќе имат опција за се што би можело да им помогне во иднина со музичката кариера или музичкото хоби. Кажи ми, јас во најавата споменав дека ти си абсолвент на музичката академија во Пловдив. Еве тоа твое искуство и бидејќи свириш и во група, ќе можеш да им го пренесеш на децата и на сите оние кои сакаат да изучуваат овие инструменти. Да. Значи, јас како почнав да учам гитара, значи како колку беше? Околу 8 годишен или 7 годишен. Дори си задоцнил би можел и од 6. Значи може дечиња од 6 години да доаѓаат во оваа школа. Да. Доколку се заинтересираат. И доаѓаат во моментот. Веќе има запишани деца од 6 години. Да. Значи целото искуство што сум го стекнал во моите години, значи јас свирам 21 година гитара. Така. Во истото време свирам и на други инструменти и сум стекнал искуство преку концерти од училиштето во кои сум учел, со тоа што сум учел и надвор од нашата држава. Тоа искуство е многу добро и мислам дека децата кога го имаат тоа уште од мали би им било многу добро. Така да. И би ми помогнало за натаму во животот ако сакаат да напредуваат како музичари или... Или ако нека да напредуваат како музичари, самото искуство мислам дека би можело да им помогне. Да, гитарата е за добра забава, секако во друштво, но еве кажи ми, ти свириш и во група. Како функционирате и како ќе успеваш еве да работиш со децата и секако термините ќе бидат по договор со децата и да можеш да стигнеш и да свириш во група, тоа ќе им го пренесеш и на дечињата, не на оние помалите, но оние веќе кои имаат 18 години, за да можат и да свират и да заработуваат од гитарата. Како би јас постигнал се? Така. Па млад. Да. Ќе работиш со децата, исто така и ќе значи, си свириш во групата во која што свириш и сега. Се познаваат младите во Кочани. Да, секако концертите што ги имаме со групата, повеќето од концертите се вечерно време. За проби, особено кога мојата нова група сме од различни градови, сме се на договори,
А и со децата сме на договори кога да. Сакаат да се одржуваат часови, кога се тие слободни, затоа што знам колку се зафанат тие деца со... Да, одат на училище, така. Не само со училище, и со другите слободни активности, како англиски, како карате, како кошарка, фудбал, да. Без разлика што и да е. И се се постигнува со договор. Да. Значи, кога си има договор, кога си има цел, си има резултати. Добро, еве, ајде да кажеме разликата помеѓу бас гитара и гитара, а секако ударните инструменти кои ќе работи со децата со ударни инструменти. Значи така, ударни инструменти, разликата е многу јасна помеѓу ударни инструменти и гитара. И гитара, така. Ќе предава професорот Емил Милев, тој исто заврши джез ударни инструменти, само што тој заврши во Штип. Неговите термини се малку поразлични од моите и неговата настава е само индивидуална. Така. Заради самиот инструмент и самата можност со тој инструмент. Додека разликата меѓу гитара и гитара и бас гитара колку и сите да мислиме дека се исти, не се исти. Затоа што сите групи имат гитара, сите групи имат и бас гитара. Кога стана збор за рок групи. Значи едното без другото не можат. Бас гитара е препорачливо за малку повозрасните, не за децата, заради самиот обем на жиците и самата тежина на инструментот. Не дека е потешко да се свири, туку самото тело, самите прсти им треба малку повеќе сила. Додека гитара сите може да научат, како уште како деца и да почнат да учат, бас гитара ќе почнат да изучуваат деца од пет одделение, шест одделение, па нагоре. Нагоре, така. Да. Споменавте и теорија, значи ќе има и теорија, освен пракса. Да. Значи, сите мислиме дека се е во свирењето. Да. Но јас мислам дека не е само се во свирењето. Да, најважна работа е свирењето. Сите кога свириме не гледат како свириме, никој не го интересира колку ја знам теорија, дали знам теорија или нешто. Но мислам дека на децата е убаво да знаат додека свират, што свират. Да. Значи секако го отсвири нешто да знае зошто го свири тоа, зошто е тоа така, зошто не е тоа така и што е тоа. Добро, Војслав, кажи ми дека споменавте дека ќе има индивидуална и групна настава, што значи тоа, дали ќе работите доколку некој дете сака посебно часови да му одржите или вака и групна настава ќе има? Значи ќе има групна настава за сите заинтересирани и за којто повеќе тоа децата се заинтересирани за групна настава и за којто мислам и така е добро, затоа што се млади ќе си свират. Ке се тргнат од телефоните, малко да има дружба, да се имат конкуренција едно меѓу друга децата и да напредуваат. Додека индивидуалната настава е за некој што сака повеќе да научи веќе и што сака дополнително да научува работи и да напредува побрзо, како и за тинеджери, средношколци, деца или општо луѓе што сакаат да напредуваат, што веќе знаат да свират гитара, а сакаат да напредуваат, сакаат да се запишат на факултет, да се подготват за тоа. Да, и подготовки за факултет, значи, да, ќе можете да им пружите тука во оваа школа. И сега, кога се свири гитара, се поврзува и со пењето. Да. Дали може би и пењето ќе го вклучите тука? Секако. Да. Значи, целта, затоа што повеќето од децата се мали. Секоја деца што има талент за пење. Секогаш би му помогнал да напредува во тоа, затоа што некој да пее никој пат не би му било во загуба. Секој пат би било добро. Од наредната година дори планираме да введеме само пеење, за да можат деца и возрастни што сакаат да се надоградуваат во пеењето, да може да се запишат и сакаат да станат професионални пејачи, да има некој што може да ви помогне. Има ли заинтересираност, ја најавивме и на телевизија, дали веќе на почетокот се јави заинтересираност за деца кои сакаат да доаѓаат? Има. Има доста заинтересираност и многу чудно што заинтересираност, јас се очекував да е малку поголеми деца,
Но, така, но мали. Но повеќето излегува дека се од прво до пето одделение. Така. Што ме фасцинира многу и последните денови се гледаме со децата за да договараме термини. Така. Исто така ме фасцинира самата музика што ја слушаат децата, што не очекував дека тоа би го слушале толку мали деца. Каква музика слушаат и деца? Пример, вчера ми кажа дека слушаат Depeche Mode, дека слушаат Black Sabbath, дека слушаат AC/DC, Metallica и многу различни рок групи, да, што од деца од 6 до 7-8 годишна возраст не би го очекувал, да, тоа да го слушам. Но пак се си ето до родителите. Различен жанр на музика ќе учите, така ли? Да, секој ќе се учи од сите жанрови на музика, од класична музика, да, поп музика, рок музика, и кога ќе напредат малку повеќе, дори и до джаз музика. Така. Еве, за крај од разговорот, една препорака да се таму некој сакаат да се запишат и да кажеме сега кој каде се наоѓа школата. Значи, школата се наоѓа до Рик Јуниор, кај спортската сала. И препорака, без разлика кој да е инструмент, без разлика што и да е, кога имате музика во животот, мислам дека ќе ви е подобро. Животот со музика е подобар. Да. Предпоставувам дека ќе има и возрастни кои ќе бидат заинтересирани има, да, да научат. Така, интересно. Ти благодарам за разговорот и еве ја промовиравме на некој начин школата, дај Боже понатаму да снимиме и со дечиња кои се веќе заинтересирани и кои свирите, па и да ве видиме некаде на концерт, можеби ќе имате и некој час, нека ќе можете да се представите за да можеме и да ви снимиме. Благодарам. Благодарам на вас.